Карес е местото каде урбаниот човек во потрага по софистицирана естетика и функционалност ќе најде се за домот. Нивната цел е да ги задоволат комплетно потребите на домот, почнувајќи од интериерно решение, комплетна понуда на италијански мебел, па до деталите кои тие ги нарекуваат homeware art. Денес ви ги представуваме Mr. and Mrs. Fragrances, коктел од интересни вредности кои Mr. Massimo Esposito и Mr. Simona Guerini ги открија и посветија во последниве 5 години на соработката. Страст за патување, фотографија, уметност и миризби, кои се користат во различните култури во светот. Од 2010 година, Massimo и Simona здружија група од страствени предприемачи кои ја делат нивната визија да создадат бренд кој ќе биде репрезент во светот на парфемите и дизајнот, изразени преку технологијата. Од тогаш наваму, за само 6 години, Mr. and Mrs. Fragrances успеа да создадат огромна колекција на парфеми кои се игриви, а сепак префинети. Новите електронски распрскувачи на мириси го променија начинот на освежување на интериерите. Овој денес препознат бренд може да се најде во повеќе од 24 држави ширум светот. Оно што ги прави производите на Mr. and Mrs. Fragrances поразлични од сите други на пазарот е најновата технологија на производство на самите мириси, кои што се 100% нетоксични, безбедни за употреба и подолготрајни од било кои други на пазарот. Така што една капсула трае, например, од 30 до 40 дена и е доста битно што во целиот тој период значи е безбедна и не представува никаква опасност по здравието, нели, со тоа што го испушта во просторијата. Во нивната палета, значи, секако сите производи се со врвен дизајн, без разлика дали се работи за автомобил или за во просторија. И, како што кажав, имаме освежувачи што покриваат од 5 до 10 метри квадратни, па се до 60 и 70 наменети за употреба во деловни објекти или поголеми простории. Иновативен, уникатен дизајн на препознатливиот електронски распрскувач на мириси Джордж, кој ќе освежи просторијата во која се наоѓате со вашата омилена арома. Поминете го попладнето дома со пријатна миризба и музика која ќе ја пуштите на вашиот Джордж. Може би највпечатливиот член на семејството на Mr. and Mrs. Fragrances е секако Джордж. Тој е наменет за освежување на простории некаде докај 20-25 метри квадратни. Покрај дизајнот, што е секако единствен, би рекла, на пазарот, многу е битно тоа што е лесен за употреба, значи начинот на полнење со најобичен кабел, замената на капсулите исто така оди доста едноставно и нај, би рекла, впечатливиот или најдраматичниот момент конкретно со Джордж е тоа што содржи и Bluetooth порт. Значи, со тоа што со самото стискање, тоа е на тач, нели, со самото стискање на Bluetooth-от, тој автоматски има опција да се поврзи со компјутер, таблет, телефон или било што и да се користи како звучник. Со тоа што атмосферата ја прави, нели, пријатна за сите сетила, значи и за звук и за мирис секако. Во таа палета на мириси на кој што, со кој што Джордж работи, се наоѓаат овие 23 мириси инспирирани од различни делови на светот, кои што се така направени да може секој да се пронајди, значи секој да се одбери своја нота, со оглед на тоа дали сака по јак или по нежен, по пријатен мирис. 3D фигурите за освежување на воздухот во вашиот автомобил со 16 различни ароми, со неверојатна трајност од 45 денови, како и новите ароматизери за вашиот гардеробер кои доаѓаат во 6 различни ароми, изработени со етерични масла кои штитат против молци и траат околу 90 дена. Може би најпопуларниот член на семејството на Mr. and Mrs. Fragrances е секако Цезар. Тоа е наменет за освежување на автомобили, со тоа што слободно можам да го наречам дека е најпријатниот и најмиризливиот сопатник кој некогаш ќе го имате, се поставува исклучиво во вентилацијата на самата кола, на самиот автомобил и е дизајниран да функционира така што преку протокот на воздух во автомобилот исто ја испушта и својата миризба.
совршениот сопатник за напад. Ники се гушка, вивели здраво и сака целиот пат да го помине со вас. Ники е во тренд, мириса прекрасно и обожава да го гледа светот од прозорецот на вашиот автомобил. Патувањето без Ники е патување без емоции. Инспириран од бајките, нежен и деликатен, само за вашиот дом. Сиси пак е вашиот електронски миризлив распрскувач во форма на мала птица, која стои на гранка. Работи со капсули во 28 различни ароми. Од истата палета на Mr. & Mrs. Fragrances, исто така ни доаѓа и Mr. & Mrs. Easy. Тоа е озонер наменет за мали простори, некаде до кај 10 можда метри квадратни, или во случајот идеален како за бањи или купатила. Тој функционира на принцип што нели со стапчиња потопени во течност. Испушта мирис, исто така е многу долготраен и целосно безбеден, како и сите други производи од палетата на Mr. & Mrs. Fragrance. Аромите во линијата на овој производ, Mr. & Mrs. Easy, се доста слични со оние кои што ги користи и другиот член, Нели Джордж, со тоа што се повторно инспирирани од различни делови на светот, а при тоа прилагодени за самиот принцип на испуштање на мирисот. Исто така, доста пријатни мириси, доста пријатни ноти во кои што може буквално секој да се пронајде и да си го одбере својот фаворит. Тука во оваа линија на производи би го напоменала и отело, кој што е наменет за освежување на поголеми простори, значи некаде околу 6 на метри квадратни, со тоа што го прави идеален за избор ако веќе станува збор за деловен објект или поголема просторија, со тоа што доколку сакате да го направите вашиот простор да биде препознатлив или карактеристичен со некој мирис, тогаш дефинитивно отело е правиот избор. Секогаш во тек со светските трендови. Во Карес ке најдете производи од повеќе реномирани европски брендови. Особено се залагаат да понудат квалитетни производи кои траат и се еколошки. Воедно се за естетиката и функционалноста на урбаниот дом, а нивниот љубезен тим со 15 години искуство во областа ке ви помогне да го одберете вистинското решение за секој предизвик. Карес во Битола се наоѓа на улица Булевар 1 мај, по десната страна на реката Драгор, помеѓу Дрвениот и Ленски мост. Ве очекуваат.